Се одржа првата форумска сесија од Буџетскиот форум. Еве, најавивте дека на наредната недела ќе биде она поважното, кога ќе се предлагаат проекти. Беше претставено она што беше реализирано и што може да кажеме по повод овој буџетски форум? Така, општина Делчево и оваа година, како години наназад, реализираше и ќе реализира форумски сесии на кои што граѓаните преку нивни идеи, иницијативи за нивните потреби во локалните заедници, во нивните институции кои што работат во граѓанскиот сектор, ќе можат да ги кажат своите потреби и приоритети. А форумите веќе 13 години се дел од статутот на општина Делчево и обврска на општината за донесување на транспарентен буџет за секоја следна година. Денеска имавме можност да слушнеме дел од реализираните проекти од минатогодишните форумски сесии кои што беа предложени. Имавме можност да видиме колкав буџет од првите три квартали е реализиран и за кои намени. И имавме можност да продискутираме за некои прашања кои што присутните сакаа да ги продискутираат со вработените од општина Делчево, односно од општинската работна маса, за кои што верувам дека одговорите ќе им помогнат во нивното понатамошно делување. Благодарам.